Во текот на вчерашниот ден, да, во текот на вчерашниот ден јас добивав повици на мојот мобилен телефон, меѓутоа како што изјавив на видеото, јас не одговарам на непознатите броеви што ми звонат, така што секој еден што пробал да ме добие ради некоја друга работа, ми пишал порака дека станува збор, не знам, за дали психолог, дали адвокат или така натаму, па нели да стапиме во контакт или некој мој пријател што го немам неговиот број запишано. Иначе на повиците, каде што не добив порака да знам која јас не одговорам. Ова може така би да може да биде порака и до МВР или евентуално некој од обвинителството, ако навистина смета дека треба да ве побара, дека треба на ваков начин да ви пристапи. Ве прашав дали ве побара од МВР затоа што во таа ваша изјава имаше еден дел во кој што вие сведочите за тоа дека сте биле во одделот за сајбер криминал во МВР, меѓутоа дека сте се разочарале од одговорот дека сте полнолетна и во таа смисла тие не можат ништо да ви помогнат. Да, точно. Значи, тоа што го кажа во видеото е точно. Мислам, јас отидов таму, како да кажам, луѓето таму беа најфини и најкоректни спрема мене. Ми објаснија ситуацијата, се присетија на минатата година дека имало исто јавна соба и така натаму, и нели све што се случувало и кога имало пријави и така натаму. Меѓутоа, биле поголемиот дел малолетни лица и сега доаѓам јас со моите 28 години, го пријавувам тоа истото и тие викаат дека нема закон во држава за такво нешто, и дека тие, за жал, се со врзани раци и дека може да ме посоветуваат на приватен план да направам јас нешто за да го, нели, да го решам тоа со адвокати. Меѓутоа, не е тоа целта што јас сакав да ја постигнам. Јас се обратив до државата затоа што сметам дека треба да имам заштита од државата како граѓанин на оваа држава, така? Да. А Ана, да ве прашам, ќе бидете на протестот в среда? Да, на протестниот марш, се извинувам. Да.